Деспина Миланова, прва година, Факултет за медицински науки. Дами и господа, подадете рака. Донирайте за Бујер Османи да преживее до плата. Тоа што за никого... Тоа што за вас значи ситница, за никого може да значи премногу, нели? И да не ве навредам, народе, извинете сите вие што чекате за СМС донација поради тоа што некој се жали на 78% зголемување. Чудно ви е, нели? Зошто баш медицина? Како дете гледаш и само гледаш. Оди да помогнеш и не знаеш баш, не можеш. Рацете врзани, срцето луто, горчинава се уште на грло ми стои. Една мала искра се притвори во животен сон. Ти викаат тешко е, немој, треба да се жртвуваш. А да ве прашам што во животот е лесно? Полесно е да мислите само на себе, така? Драги мој, не ви се криви докторите. Желба има, труд има, систем нема. И верувам дека во историјата на светот немало подемократска борба од нашата. Вие гласот на натажениот народ кој покрај волците се бори против нефункционалното општество. Крикови за образовниот систем. Крикови за здравствениот систем. Крикови за функционерите кои далеко ќе не одведат. Секаде гледаат инволвираност, никаде вмешаност. Секаде инклузивност, никаде вклученост. Бараат менаджирање на место справување. Немаат цел, ама затоа имаат таргет. Додека пратениците си ги покачуваат платите и се богатат на грбот на граѓаните, ние молчиме, знаете? Додека некој живее во луксус, гази на облаци, избрендиран од глава до петици и ги полни сметките за следните три неродени генерации. Да си има, нели? Не се знае што ќе биде утре. На другата страна се оние обичните, обесправените, кои не можат ни лекот да си го добијат. Со месеци нема лекови за болниот рак, цистична фиброза, епилепсија, што ли уште не? Од аптека до аптека, низ цел град. А потоа и до сите останати аптеки низ градовите на нашата фер и демократска држава. И не е крајот тука, и низ цел свет ќе го бараш. А зошто? Затоа што нема договор? Затоа што нема мир со луѓе што мислат само на грабеж, а шпекулираат за подобро утре? Си ја сакам земјата, ама не и државата. Боли вистината. Денес, еден живот згасна. Утре, нов. Денес, една река од мајчини солзи се роди. Се прашувам, што ли ќе биде утре? Вам, публико, што ви е поважно? Детето в постела или платите на функционерите? И вие во првиот, и вие во последниот ред, не веделам. И постојано се прашуваме зошто не бива. И зошто, и зошто. Едно ќе ви кажам. Државата ни е сведена на живот без политика да нема. Работа без партија и да не постои. Вработувате луѓе без морални вредности. Каков е тој доктор дојден за подарени десетки работно место, а без грам сочувство? Каков е тој политичар дојден држава да води, а от алчноста слеп да стане? И што е тогаш со моите грижи, вашите грижи, нашите грижи, народе мој? И постојано се прашуваме зошто иселувањето од година во година, од месец во месец, од ден во ден е се поголемо. Заради нашиот просветлен здравствен систем? Не, драги мој. Заради чекање со месеци и термини, лекови, но и поради недостаток на ресурси на нашата патолошка администрација. Пари за покачување на плати се има, но кога треба да се спаси човечки живот и не баш. Кога се бара од фондот да се покријат трошоци за лекување, тогаш се нема основа, да, да. Да, ми се чини дека некој треба да го пофали овој систем. Може би се прашувате зошто? Дали сте забележале колку е лесно да го платите, а колку е тешко да го користите? Полесно ќе се скачите на Еверест.
Мислам дека дојде време да го искорениме овој канцер што не тера да клекнеме и да се подчиниме пред нашите права. Па секој човек има право на пристап до квалитетно здравство без да му биде исцеден и последниот денар. Мојата порака е јасна. Време е да се чуе гласот, да се подигне свеста, да се бориме за квалитет. Борбата е наша. Борбата е заедничка. Да не се молиме за промена. Да бидеме промената. Времето е сега. Благодарам.